Договор потпишан пред повеќе од 1 век се уште ги буди страстите и денес во Унгарија. Договорот од Трианон ги постави условите за мир за Унгарија по Првата светска војна. Будимпешта беше на губитничката страна во војната. Победничките сојузници наметнаа тешки услови, разделувајќи ја германската, австриската и отоманската територија, како и Унгарија. Вака изгледаше Унгарија пред Трианон. А вака изгледаше откако договорот беше формализиран на 4 јуни во 1920 година. Унгарија загуби 2/3 од својата предвоена територија и 3/5 од предвоеното население. Националистичкиот премиер Виктор Орбан често зборува за неправдата од така наречената траума на Трианон. Што точно загуби Унгарија? Во она што подоцна стана Југославија, површина од околу 42.500 квадратни километри, од кои повеќето сега се наоѓаат во денешна Хрватска. Во Романија, приближно 103.000 квадратни километри. Во она што стана Чехословачка, над 61.600 квадратни километри, најголемиот дел сега е во денешна Словачка. Идната Полска исто така доби 2 џебови територија со вкупна површина од околу 580 квадратни километри. Дури и поранешниот партнер на Унгарската империја, Австрија, доби парче од Унгарија од 4000 квадратни километри. Населението на земјата се намали за над 10 милиони луѓе, од кои мнозинството не беа етнички унгарци. Сепак, прекроените граници оставија околу 3 милиони унгарци поделени меѓу повеќе држави наследнички. Будимпешта имаше мало учество во преговорите, а нејзиниот предлог за одржување референдуми на територии кои беа предмет на дебата, плюс десетици други идеи, беа отфрлени. Таквиот третман на Будимпешта придонесе договорот од Трианон да остане жешко прашање во Унгарија и денес.